Денес на нас ни треба функционална општина. Општина на граѓани за Чаир. Функционална градска администрација. Стручни луѓе кои ќе ги решаваат нашите проблеми и потреби. На Чаир му требаат здрави и кадарни луѓе. Луѓе менаџери кои знаат да работат, кои ќе работат само за потребите на граѓаните, луѓе кадарни за промени и победи. Ние се обврзуваме и гарантираме исполнување на клучните приоритети на градот Скопје. Град со ред во сообраќајот, град со безбеден и ефикасен еколошки јавен превоз, гасифициран град со можност за приклучок на секое домаќинство, град со десетици илјади метри квадратни нови паркови, град со нова универзална сала, нов забавен парк, град со нови можности за младите да останат да живеат и творат во Скопје. Тоа е Скопје што го сакаме, тоа е Скопје што го заслужуваме. Скопје ќе го претвориме во пристојна, во европска, во модерна метропола. Град ќе биде кој што ќе покаже хуманост и соживот. Скопје ќе биде град на кој што ќе бидеме горди и ќе работиме на ревитализација и проширување на паркот во Чаир, како и на изградба на големи зелени површини во Чаир, и тоа ќе бидат дел од нашите приоритети во овој мандат. Бесплатен јавен превоз за скопјани и 250 нови еколошки автобуси. Врвен фокус ќе биде проширувањето и реконструкцијата на една од главните артерии на градот, а тоа е Цветан Димов. Ќе има нови катни гаражи, ќе има монтажни паркиралишта, ќе ја прошириме Македонска косовска бригада. Ќе проектираме нов крак на улица Боца Иванова од кружниот тек до булеварот Христијан Тодоровски Карпош. Тоа е Скопје кое што јас го сакам за вас и тоа е Скопје кое што верувам дека го заслужувате. Видовме што направија 4 години, власта веќе е во пета година, дури и Оливер Спасовски и повеќе од 5 години и нема ништо. Има, за жал, црни сценарија, има изгубени денови. Затоа мора да ги смениме. Затоа времето е на 17 октомври масовно за промени. Доаѓа времето. Доаѓа времето на промени. Доаѓа времето на модерно Скопје. Доаѓа времето за победи, зашто сите вие сте победници. Вие сте едно големо семејство каде што секој еден ден сакате некаква промена тука во Чаир. Сакате да видите свежи насмевки, да видите позитивна енергија. Затоа на крај ќе кажам: ајде масовно, сите заеднички, во нова победа! Создади нова иднина. Промени, проекти, победи. Заокружи 7.